this mode. Nem na leva čao I sve pa cijela godina po sebe se sjeba. To bi će živo svega. Dva problemi, to ti je što napravam. Imam dve žene, jedna I je druga plaće. Mene mi se vrti. Koliko koga ne dela, ne ni mi boli. Sada će da me budit, mene mi zove. Pojdo veni žadim sam da si popi. Sako mi štikli da se kupa. No kuj da plati. Mam čega go našio, kaj da ke se vrati. Ove ne ima vrska. Napravene trus, čim go nema pred vrata. I feska se lata. Ke go najdam, ke go viknam. Prsti v oči, ke go viknam. Odi požeri. Duši pri. Moram malo da go bije. Da se nerviri budima. A vrtino šetam po sabaje. Na ovima skapu da mi plati. A vrta. Не очекувам дека толку добро ќе си поминеме тука. Сам што не сме нели ни облечени и на шминкани е мако. Веќе слушнавте дел од оно што ќе го разговараме вечево овде во Злетово. Се наоѓаме на плоштадот во Злетово и во моментот кога снимаме разговорот е 2 август, Илинден, Злетово слави секоја година со различни музички звезди. Вечево овде во Злетово беа само Тони и две жени. Морам да ти завидам на сето оно што го видов вечево овде и на сцена и за сцена, но за тоа потоа како поминавте? Супер, значи, прекрасно сме изненадени позитивно. Можам да кажам дека ова не е еден од подобрите настапи кои сме го имале во последнава година. Стварно екстра организирано и прекрасна публика. Значи, се надам дека за брзо повторно се гледаме во Злетово на 2 август. Па може и трети, може и секој ден да е. Што оно што го отпевте вече овде на Златовчани? Па се задржавме повеќе на македонска музика, обожаваме да свириме македонска музика. А дали има обожаватели кои што сакаат да слушаат македонска музика? Па и да, мислам дека можевте да се уверите во тоа. Да. Значи поминавме многу добро, луѓето реагираат на македонска музика, ние сме презадоволни. Ја спомнате македонската музика, колку што можам да забележам, постојано преработувате некои постари хитови кои што своевремено се премногу слушаа и ден денеска се уште се слушаат. И имате и некој свој. Да, вака позади нас имаме една авторска песна, глава ме спега. Каде? Еве ја позади мене. Да, значи имаме оставено една авторска песна, глава ме спега. Исто така правихме и повеќе преработки, македонски преработки, кавери на повеќе песни. Да? Така да може да ги видите на нашите канали, на YouTube, така да лесно достапни се тие. И тоа, значи во работиме исто така на нова авторска песна, која што ќе излезе за некоја време, сега да не ви откривам толку многу нели детали, но за брзо ќе биде и тоа. Пред да дојдам тука, ја слушнав на YouTube Маре Маријана. Да. Да, тоа е една од претходните изведби кои ја преработивме од студени нодзе. Интересна песна, многу добар видео запис изработи за нејзе со познатиот, добро го знаете, Джими Поликарп. Джими, да, е, баш. Како настана таа соработка, бидејќи тој пред некој период го видовме и учествуваше во една реклама? Нешто како джунгла, значи баш сакаме да опишеме ситуација тука како е Македонија и баш ни требаше некој човек од тие простори. Испадна супер соработка со Джими, поздрав и до него. Прекрасна соработка, значи позитивно, кога му кажаме за што го бараме, нема проблем, дечки, ќе дојдам, а јас го прашам, абе, шо ми кажеш, виш, Джими, дај на македонски, тој почна на нигериски, ами зборува и тама се снајдовме. Да. Одлично, што понатаму, ќе следи? Понатаму следува, значи сега за брзо уште една преработка, па спремаме и уште една, значи веќе е снимана, аудиото е веќе снимено, сега следи видео запис и така. Што се работи еве? Да откриеме малку некои детали. Нова авторска песна. Која се вика, да, наша лично. Се вика Луда Мала и повеќе нема да дознаете од мене. Луда Мали. Ке мора да, ке мора да погледнете на за забрзо, забрзо. Значи, сега да не. Два часа или за три? За три, нека биде за три. Работиме многу македонска музика, тоа сакам да го извам, дека навистина имаме доста квалитетна македонска музика, мора да се потенцира тоа. Работиме и на други планови што планираме да снимаме. На пример или нешто. А да, нормално и на тоа работиме, нема. Ај наредно интервју ќе кажеме. Ајде нека каже сега.
сега нека признае се. Како стои меѓу нас две, мислам дека по-добро ма да си трае. Не сме, да сега добив неколку удари позадински вака и затоа ќе си траам. Летен период, каде, на одмор, бевте, не бевте? Бевме. Тројката така или? И делливо и заедно, секако. Ма да преферираме појки и летниот период и да го сработиме како што треба позитивно. Знаете како е кај музичарските кариери наградени, баш сите кога одмараат, ти уствари нешто мораш да работиш за празници, за шо иде како и шо и овој прекрасен празник. Го свиревме, но сепак со љубов. Кога одмарате? Од понеделник до петок. Што правите кога одмарате? Проби. Одмараме. Проби правиме, дефинитивно. Спремно го проби, вежбаме, работиме. Пробувате некоја нова гардероба или? Кафе, бешеќе, разни, благи додатоци. Си правиме ручек, Тони прави ручек, Тинче прави кафе, а јас правам гужба. А кој цепи дрва? Наструја? Наструја? Ева на цепи дрва, да, ние плаќаме. Одлично. Леле, колку сте несериозни. За крај може да слушаме едно рефренче заедно? Да. Така, in live сега. Со тој ќе ги поздравиме, гледачите. Главен стег. Ајде, Тинче. Ајде, гитарата е тука. На моментот. Шо свирање? Главен стега. Стега, глава ме стега, стега. Мога с глава го стега, го стега. Ме стега, стега, стега. Глава ме стега, стега. Thank you, чао. Чао, чао.